Традиционално, како и секоја година по повод празниците Свети Трифун и Свети Валентајн, во библиотеката Искра се организираше литературно читање на членовите на литературниот клуб Копнеж, со што сите заеднички ги одбележаа празниците на виното и љубовта. Секоја година, 14 февруари, го одбележуваме во чест на Свети Трифун, но и во чест на Свети Валентајн. Два празника споени во едно, тоа е традиционален настан, што го организира библиотека Искра Кочани, во соработка, би рекол, односно како во соработка со литературниот клуб Копнеж. На самото литературно читање учествуваат членовите на литературниот клуб Копнеж, значи со свои творби учествуваат. Покрај поезијата има проза, има афоризми, има карикатури, значи традиционално ние го тоа спроведуваме и на некој начин доаѓа дека овој датум е поидовен за нашите програмски активности што ги имаме зацртано за календарските години, па и оваа година. Членовите на литературниот клуб Копнеж со чаша црвено вино и стихови за љубовта на сите граѓани им ги честитаа двата празника. Од библиотеката Искра истакнаа дека со овој настан започнуваат со реализација планираните активности кои ќе се одржат во овој месец.